Заврши реконструкцијата на единствениот затворен базен во Источна Македонија. Градоначалникот на Пробиштип Тони Тоневски истакна дека од утре по долги години затворениот базен кој е во рамките на Општинското основно училиште Никола Карев ќе биде отворен за најмладите. Базенот во близина на школската сала, кој што треба да биде пред се за тренирање на децата на часовите по физичко, меѓутоа во овој период од летото ќе го искористиме за пливачката школа, која што секоја година традиционално Општина Пробиштип ја организира за најмладите категории. Во рамките на пливачката школа, која почнува од утре, се опфатени деца од 5 до 10 години, кои ќе тренираат 3 месеци со помош на тренер по пливање. Планираме и во текот на годината, заедно со училиштето и општината, да ја продолжиме пливачката школа во попладневните часови. Овој проект го реализиравме заедно Општина Пробиштип и школата Никола Карев. Тоневски забележа дека градот Пробиштип пред 3 до 4 децении имал традиција за пливачка школа, а има иницијатива да се формира и ватерполо клуб. Реконструкцијата на затворениот базен чини 2 милиони 500 илјади денари. Со овие средства се променија сите прозорци, плочки во базенот и околу него, а се реконструираа и сооблекувалните и санитарните јазли.